Еден ден ладела Штрумфица, ладела, ладела и го сретнала Вели Штрумф. И Вели Штрумф: „Да не знаеш кај е магичното езерце?“ „Не, не знам, го барам сега.“ Навистина постои била магепсана шума? Еве, ја гледам таму во далечините. Колку е бела! Ништо не може да се види, ни дрвја, ни патеки. И сега многу сум загрижена за штрумфовите. Таа е точно нивната убава шума. Кој би можел да го направи ова? Мора да е Гаргамел или некоја лоша самовила. Ама како сега тие ќе стигнат до градот? Знаете колку се радуваат кога доаѓаат во градот на прошетка? И сега? Што ќе прават сега? Имам идеја. Ние сите заедно можеме да им помогнеме. Еве, на пример, ќе им нацртаме пат низ белата шума. Но можеме да им нацртаме многу патишта, не само еден. Ќе им нацртаме повеќе различни патишта. И така ќе им биде дури и интересно додека патуваат. Ова ќе биде нашата магепсана бела шума со магла. На друго на што ви личи ова? На снег. На снег. Може да биде снежна шума или шума со магла? Како да биде подобро? Шума со снег. Овде на снежка. Со снег сакаме? Добро, какви патеки? Какви патеки имате? Еве на снежка. Сега една права линија. Така, тргни го. О, точно така. Браво си. Браво. Браво си, браво си, Душо. О, брзо, во исто направи. Тидам, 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 тидам. Чекај, чекај, права. Чекај, ќе го вака. Еј, јас сум овај. Кој си ти? Ова е права патека. Јас не сум. Ова е крива. Затоа што ова е права, ова крива. Така, Душо, браво си. Ама не само тоа. Еве ќе им помогнеме да го најдат патот до волшебното езерце кое исполнува желби. И ќе им помогнеме исто така да го најдат и патот до соседната шума, шумата на самовилите. На Подарувалко ќе му помогнеме да го најде патот до куќичката на Вели Штрумф. Имал спремено некој многу убав подарок за него. А на Штрумфита ќе им помогнеме да ја најде куќичката на Слаткарко. Сакала да направи таму некоја многу убава торта со негова помош. Што би можело да има во таа скришната куќичка на Веле Штрумф? Играчки. Каде оди твојот штрумф на гости? Кај Слаткарко. Кај Слаткарко, а што ќе правиме кај Слаткарко? Ќе да земеме чоколадна торта за Штрумфита. А, за Штрумфита. И каква ќе биде таа, чоколадна треба да биде? Да. А каква ќе биде украсена? Со риби Играла со рипчиња и со жабчиња. Многу убаво ќе биде. Лучева, црбу. Хокус покус, препарандус. Кај тебе се претвори магичното езеро во што? Во вода. Во вода? Ами каде е водата? Ами набои го сега убаво. Рабум плавото езерце. Чија е таа куќичка? На мајсторче. На мајсторче. И што ќе му кажеш на мајсторче сега или ќе го замолиш нешто? Мајсторче, ќе ми ја поправиш чешмата? Чешмата ни е расипана. И што ќе ни каже мајсторче? Добро, ќе дојдам. Ќе дојдам и ние како ќе му кажеме? Благодарам. Благодарам. Ајде, дојди со мене. Ајде, дојди со мене. Ајде сега двајцата заедно да се вратите уште еднаш по патот до куќичката. Си одел, си одел, си одел и го сретнал сликарко. Сликарко, дали знаеш каде е куќата на Веле Штрумф? Да, сега ајде ќе поидиме. А тука, хеј, го заборавив патот, ајде да се вратиме назад да видиме. Зошто е луд Муртенко? Заради торта. Сака торта. Да. Ќе го расположиме ние? Да. Ќе му дадеме торта? Да. Така, браво. Што, како ќе му кажеш? Муртенко? Да. Ајде да го утешиме. Ајде да го утешиме. Како ќе му кажеме? Замисли си сега, еве, стигна тука до куќичката, го најде Муртенко и што ќе му кажеш? Му викам, ќе ти направам торта. Ќе ти направам торта, немој да си загрижен. Така може да му кажеме? Да. И тој што ќе ти рече, што мислиш? Да ми рече, ајде па направи. Ќе ти рече, ајде добро, направи. Или ајде заедно да направиме. Така подобро може? Да. Што сретна по патот, Филип? Има нешто по патот? Дрвца, трева, камења, езеро. О, многу работи има по патот. И каде стигна сега? До замокот. Сега ќе му помогнеме сите заедно да ја кажеме магијата и замокот да стане замок на добар волшебник? А? Да го претвориме Гаргамел во добар волшебник? Ајде сите заедно. О, уште еднаш кажете му ја магијата. За посигурно. Окус покус, препарандус. О, е, сега е веќе добар Гаргамел. Јас така си мислам. Вие што мислите? Каков е сега Гаргамел? Добар. Каква некоја добра работа сега тој ќе направи? Ви текнува некоја добра работа, можете да се сетите? Да не ги брка штрумфовите. Не, па, повеќе, значи нема тој да ги брка штрумфовите, сега ќе биде може другар со нив. Може да биде другар со нив? Така? И каде ќе одат заедно? Нешто ќе прават интересно заедно? Ќе се капат во езерото, ќе се шетат, ќе играат. Па да, може така, навистина. Ајде сега да го земиш Гаргамел и да го прошеташ назад уште еднаш до куќичката на штрумфовите, оти тој е сега добар. Ајде, заедно вратете се по истиот пат. Ќе си мислат штрумфовите дека... А, штрумфовите вистина може ќе се исплашат, ама ти кога ќе стигнеш пред селото, можеш да викнеш гласно: „Штрумфови, го носам Гаргамел, ама сега е веќе добар.“ Еден ден сликарко си тргнал, го сретнал музикарко. Музикарко, да не знаеш каде е куќата на Веле Штрумф, многу е мрачно. Музикарко рече: „Јас не знам, и јас ќе го барам. Ај сега да си тргнеш по патот ти.“ Одев, одев, го сретнав Лутко. Лутко, што направи? Не, ја барам куќата на Веле Штрумф, не можам да ја најдам и затоа се лутам. И тој си тргнал по патот, после го видел градинарко. Градинарко, да не знаеш каде е куќата? Не, јас не, само си Чиста ми си сада. Еве ми оди. Не, не го беру, бе. Па, како ќе, еј, уште нешто доаѓа. О, цел снег го Види прстенот повредено, што прави тој? Оди во продавница да земи лекови. А, таму лекови, можеби аптека е тоа? Наставничка. Кажи, Душа. Ова е слика, замок, Веле Штрумф победи, гледај шо убаво си направи. А, го фали? И после сакале и други шијалка, му се скинало на овај облеката и тој сака да му појде кај него да му направи облек. Окус покус, препарати ги, ето. Окус покус, препарати. Еден, два, три, четири, пет. А, девет имало, девет. Аха, девет. Пет и четири, девет. Здраво, Андреј, здраво, Андреј. Здраво, Штрумфови. Здраво, Андреј, Андреј, здраво. Здраво.